Почитувани лото пријатели, добра ви вечер и добре дојдовте во најновото лото издание. Вечерва имате нова шанса да станете добитник на најголемата премија во Македонија. Седумката изнесува над 10 милиони 800 илјади денари, а доколку сте се вклучиле во играта Џокер, тогаш имате, се разбира, и можност да ја освоите и премијата на Џокерот, која во овој период изнесува 1 милион денари. И можеме да започнеме со извлекувањето. Зеленото светло за старт ќе ни го даде претседателот на вечерашната комисија. Почитувани членови, добра ви вечер. Добро вечер и за тебе, господја Билјана. Дали е се подготвено, дали можеме да започнеме? Да, Маријана, се е подготвено и оваа вечер. Комисијата е подготвена да се погрижи за регуларноста на вечерашното 18-то коло. Посакуваме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, ви благодарам многу. И јас ви посакувам среќа уште на самиот почеток. Земете ги вашите пенкалца за заокружување и лото ливчиња. Одиме со краток џингл и потоа можеме да ги извлечеме среќните лото и Џокер броеви. Ајде најнапред да се информираме за уплатата и фондот на добивки за ова вечерашно лото издание, 18-то коло за оваа година. Вкупната уплата е 3 милиони 113 илјади и 10 денари. Има одиграно 103 767 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 556 илјади 505 денари и фондот за седумка, драги мои, е над 10 милиони 900 илјади денари. Извлекувањето може да започне токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу, многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерашните седум среќни броеви. Играме за одлична седумка вредна над 10 милиони 900 илјади денари. Го извлековме и првиот број, тоа е бројот 31. Заокружете го бројот 31 доколку го имате. На ред е следниот лото број. Опа, и го извлековме црвеното топче. Вечерва ќе имаме дупли суми на добивки. Баш ме радува. Ете, двојна радост донесовме во вашиот дом. Драги наши лото пријатели, заокружете го бројот 24. Го извлековме бројот 24. 31, црвено топче, 24. Одиме понатаму. Запишете го бројот 10. Го извлековме бројот 10. Вечерва ќе имаме дупли суми на добивки со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче. Уште еднаш потсетувам, нашата седумка изнесува над 10 милиони 900 илјади денари. Во исчекување сме на следниот лото број, а тоа е бројот 16. Заокружете го бројот 16 доколку го имате на вашето лото ливче. Веќе имаме добивки со четири погодоци, вечерва четворката носи 600 денари, моментално 47 четворки. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 26. Го извлековме бројот 26, како што гледате се зголемија добивките со четири погодоци и со пет погодоци имаме три добивки. Следниот извлечен број е бројот 25. Запишете го бројот 25. Многу добивки со пет и со четири погодоци, сѐ уште немаме шеска. И ова е последниот број за вечерва, тоа е бројот 7. И да видиме што ќе ни донесе овој број. Една шеска вредна над 690 илјади денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Честитки до среќните добитници. Ова се среќните броеви, драги мои. 31, црвено топче, 24, 10, 16, 26, 25 и бројот 7. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток, запишете црвено топче, па потоа 7, 10, 16, 24, 25, 26 и бројот 31. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Додека траеше извлекувањето, видовте дека вечерва имаме една шестка вредна 698.103 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 98 добивки со вредност од 4749 денари и со четири погодоци имаме 1310 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 11 милиони 300 илјади денари. Честитки до овој наш среќен добитник кој што вечерва си освои дупла шестка, вредна над 690.000 денари. Доколку не следите во овој миг, не заборавајте веќе од понеделник да се јавите во просториите на Државна лотарија, за да можеме да се договориме да дојдете во нашите простори, за да ја потврдиме и исплатиме освоената добивка. Одлична шестка, вредна над 690.000 денари и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ете, тоа ни донесоа среќните лото броеви, а со оглед на тоа што го извлековме и црвеното топче, вечерва имавме дупли суми на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. Како што видовте, седумката во следното коло ќе изнесува над 11 милиони 300 илјади денари. Па нека биде ова причина плус за да ги уплатите своите седум среќни броеви, да се вклучите во игра. Тоа можете да го направите и онлайн преку нашата веб страна loto.mk. А сега, пред да продолжиме со втората игра Џокер, сакам само да ве известам, односно да ве поканам, драги мои, да го посетите новоотвореното продажно место на Државна лотарија ТП Гоги, кое што се наоѓа на улица Македонија во Скопје. Инаку ТП Гоги е среќно продажно место на голем број добитници кои што имаат остварено помали и поголеми добивки, како и една седумка. Токму таму, во тоа продажно место, било платено среќното лото ливче кое на еден наш среќен добитник му донесе добивка со седум погодоци. Па таму можете да си ги уплатите своите седум среќни броеви за оваа игра, се разбира, Лото 7, и можете секако да си изгребете некоја инстант грепка од големата понуда на инстанти на Државна лотарија. Е, сега, кога веќе ја споменав инстант лотаријата, токму со следниот прилог ве потсетуваме на инстант лозот Остров на скриеното богатство. 1 милион денари можете да освоите токму со овој инстант лоз. Ајде да го погледнеме прилогот. Вистинско време е трагачите по забава, добивки и возбуда да се впуштат во авантуристичка игра во потрага по скриеното богатство. Сѐ што треба да направите е да ги следите стрелките на полето за гребење во форма на мапа. Потрагата е забавна, а гребењето во правец на стрелките може да ве одведе до главната премија од пет добивки по 1 милион денари или други бројни парични добивки. Не пропуштајте ја шансата за само 70 денари до добивка од 1 милион денари и други вредни парични добивки со инстант лозот Остров на скриено богатство во сите продажни места на Државна лотарија. Семејството на среќни добитници постојано се зголемува, а Државна лотарија е во исчекување да ја раскаже секоја ваша среќна приказна. Со овој инстант лоз можете да освоите 1 милион денари, затоа побарајте го овој инстант во сите продажни места на Државна лотарија. Па ние полека стигнавме до втората игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, одиме со краток џингл и потоа можеме да ги извлечеме среќните Џокер броеви. Но пред да започне извлекувањето, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата, кога е во прашање оваа наша Џокер игра, изнесува 456.600 денари. Фондот на добивки е 228.300 денари и, како што кажав на самиот почеток, впрочем тоа добро го знаете, во овој период премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне, драги мои, во секој миг, топчињата нека паднат токму сега, да видиме какви сѐ добивки ќе ни донесат вечерашните Џокер броеви. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Џокер пријатели, Џокер играчи, со среќа. Извлекувањето заврши, а вие запишете ги следните броеви. Првиот број на џокерот е бројот 2. Вториот број на џокерот е бројот 6. Така, третиот број е бројот 4. Четвртиот број е бројот 3. Претпоследниот број на џокерот е бројот 7. И последниот број е бројот 8. 264378. 264378. Вака гласи комбинацијата кога е во прашање вечерашната џокер игра. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 5988 денари. Со три погодоци имаме 25 добивки со вредност од 1198 денари. Со два погодока имаме 286 добивки со вредност од 105 денари и со еден погодок имаме 2620 добивки со вредност од 30 денари. И во следното коло, драги мои џокер пријатели, играте за џокер премија во износ од 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене и од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно коло. Потребно е, нели, да бидете постојано во игра, да верувате во среќата, имајте на ум дека само оној кој игра, тој и добива. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.